Па еве се работи за еден ликовен перформанс во кој што се користиме вака со неуобичаени средства за не толку неуобичаени уопшта практика ликовна, колку што за оваа пригода. Планираме, значи, да направиме, да намачкаме 42 парчиња леп, преку кои што ќе аплицираме една порака која што ќе биде поставена тука во просторот, за да ја пратиме понатаму. Прагата е да се постават боите на единството, на братството и на слободата, а одека направив една комбинација од два наслова на две многу познати слики од историјата на сликарството, од француското сликарство, ги земав доручекот на Трева на Мане и барикадата на Делакроа. Затоа што направив една мала рокада во мала игра со зборовите. И при тоа, како што гледате, земав некои прирачни средства со кои што ја пласирав оваа порака тука меѓу нас. Можете да видите дека се работи за леп, маргарин, сем, кетчап, млеко, имаме боја што се користи во прехранбена индустрија. Поентата е уствари со вакви ефтини и едноставни средства да се направи една ваква шарена композиција, која што уствари ја гледам како некоја контратежа на ова безмилосно трошење пари одека што се аплицира по ова зграда позади нас, која што како интервенција врз објектов е еден од најголемите злостори што е направен во културното наследство на оваа наша земја.